Бев информиран дека законот кој што го усогласиме вчера не е во таа форма донесен во собранието. И не ги знам промените кои што ги имат направени. Со овој предлог закони, со новите измени што тие ги имат направено во последен момент, значи имаме една друга верзија, не тоа што се дебатираше, не тоа што ние сите го анализиравме, и по однос на тоа се прави амнестија, една нова амнестија на сите тие високи политичари, висок профил на политичари, кои се реално фатени во криминал и корупција. Во последниот предлог што се пушта во парламентарна процедура, има драстични измени во членот 110 на законот, каде што се зборува за целосна амнестија на тие што се инкриминирани или коруптирани. Нашиот став е јасен во врска со тоа и ние нема никогаш да поддржиме закон со кој се амнестират криминалци.